Во најголема тајност раководството на Боксерската федерација на Македонија и на боксерскиот клуб Пинк Пантер во Штип го подготвува мечот помеѓу штипскиот клуб и тимот на Лозица од Република Србија. Сите беа изненадени, а најповеќе гостинските боксери и љубителите на боксот во Штип за извонредно атрактивното решение мечот да се одржи во шаторот на мотелот Ваго. По еден кафе муабет со Вани и Ѓоше Ваго, кои разменивме неколку идеи, дојдовме на мисла, ајде да направиме во шаторот да биде некоја нова атракција. Големо благодарение до нив, голема благодарност и кога сето тоа почна да се реализира, кога на гостите им рековме дека ќе боксуваме под шатор, тие малку како на шала го прифатија тоа, као, каков е тој шатор, сега па не сме на лето, и кога дојдоа овде во хотелот, кога се сместија, ние вчера не го покажавме местото, меѓутоа денес кога беше сѐ организирано, кога ги повиковме да видат, тие останаа воодушевени. Значи, рекоа дека нивните желби ќе ги пренесат на следниот управен одбор кој ќе го имаме, дека дефинитивно Пинк Пантер мора да биде прогласен за клуб со најдобро гостопримство и најдобра организација. До крајот на оваа календарска година се очекуваат уште неколку боксерски настани. Ова е борба од претпоследното коло на регионалната лига. Потоа останува уште едно коло и со тоа до крајот на годината имаме уште екипно првенство во Штип. Веројатно ќе биде и тука и турнирот Јордан Мијалков и мислам дека ќе ја заокружиме оваа година и тоа доста успешно. Рековте дека оваа календарска година ќе биде исполнета со многу настани. Еве еден рекапитулар на оваа сезона и нешто спомнавте за до крајот, еве, ближи Нова година. Па да, значи, од есента наваму, откако се формираше новиот управен одбор и на Боксерската федерација, скоро секој викенд има бокс, дали е тоа регионална лига, дали е екипното првенство, па овде беа Златниот гонг, Златната ракавица, и еве до крајот, значи, како што рековме, е овој меч, има уште еден меч, исто домаќини се Пинк Пантер. Екипното првенство исто ќе се одржи во Штип и на крајот, како шлак на сета оваа сезона, ќе биде веројатно и турнирот Јордан Мијалков, кој ќе се одржи во Штип. Штипските боксери како никогаш досега беа блиску до триумф. Преку Рисевски оствари и првата победа на вечерта, но пресудно беше искуството на боксерите на Лозица, која на крајот сепак остварија победа, изразена со резултат 10 спрема 6.